Па ние на некој начин го одбележуваме денот на човековите права, 10 декември, и проекции на три филма се случуваат од 10 до 17. Филмови кои што опфаќаат одредена област, односно човекови права. Тоа е дел од фестивалот филмови кои што нешто значат, преведено, сега ви го кажувам, од англиски. Ние ги се одлучивме за три филма, за судењето на Ратко Младич, чија проекција ќе се одржи во понеделник во Скопје, Лајла Ем, која што ќе се случи денес, и вчера имавме исто така во Тетово. После проекцијата на филмот, предвидено е да дебатираме малце на темата. Темите се многу интересни. Не случајно одбравме тоа да го направиме во образовни институции, бидејќи особено денешниот филм е многу важен за младите луѓе. Младите луѓе покажуваат многу ниско ниво на свест кога зборуваме за човековите права. Тоа пред се должи на сиромашната содржина која што ја имаат во секојдневното, односно конвенционалното образование, па се трудиме со вакви филмови на некој начин да им го доловиме тоа што е многу, да речам, дискутабилна земја во земите со долга демократска традиција. За жал, Македонија не може да се пофали со такво нешто, меѓутоа затоа и се граѓанските организации на тој план многу активни. Јас се надевам дека ќе им се допадне денешниот филм и дека ќе извлечат одредени поуки кои што се важни за нас како општество. Денешната проекција е важна да се погледне не само во Штип, туку е важна да се погледне и во Македонија пошироко и пошироко од Македонија, затоа што исламофобијата не само по себе, туку како репрезент на некакви фобии, кои што всушност не се стравови, туку се изговори за омраза, се во голем подем денеска во светот. А демаскирањето на тие фобии и на тоа што значи нивната реакција во вид на некаков вид на екстремизам, исто така е многу важно да се види како се случува, зошто се случува и можеме да го земеме како некој вид на поука да се обидуваме да го спречуваме понатаму.